Заклучно со денеска истекува осумдневната вонредна состојба што ја прогласи претседателот Стево Пендаровски, а во функција на предвремените парламентарни избори закажани за 15 јули. Петата вонредна состојба беше прогласена на 15 јуни по постигнатиот договор меѓу Зоран Заев и Христијан Мицковски за терминот за одржување на изборите. Тогаш Пендаровски ја образложи одлуката за нова вонредна состојба со потреба да се овозможи непречена подготовка на изборите, а особено спроведување на мерки за заштита на јавното здравје за време на изборниот процес во услови на пандемија на ковид-19. Во тие осум дена вонредна состојба беа донесени неопходните одлуки и протоколи за организирање и спроведување на изборниот процес. Инаку, на предвремените парламентарни избори, според поднесените листи до Државната изборна комисија ќе учествуваат вкупно 15 коалиции и партии со 1598 кандидати. Изборната кампања почнува во среда на 24 јуни. Партиите ветија фер и демократски избори, а најавија и дека ќе се фокусираат на кампања која ќе биде безбедна по здравјето на граѓаните, без големи настани и митинзи, со зголемено користење на социјалните мрежи, традиционалните медиуми, билборди. Кампањата завршува на 12 јули на полноќ, кога стапува во сила изборниот молк, кој ќе трае до завршувањето на гласањето на 15 јули до 21 часот.